Охрид забележа огромна победа над актуелниот шампион Еврофарм Пелистер Среде Битола, откако славеше со 26-27 во рамки на колото број 4 од плейофот на Суперлигата и практично сега Вардар може да го даде шампањот за прослава на титулата, бидејќи веќе вардарци имаат плюс 8 на врвот од табелата. Мечот во Битола беше интересен и возбудлив. Охрид тргна со 0-2, па имаше често менување на водството се до 19-та минута, кога пелистерци дојдоа на плюс 3 при 9-6. На полувреме резултатот беше 13-11 за Еврофарм Пелистер. Во втори дел продолжи честото менување на водството. Охрид имаше плюс 2 при 18-20, а во 57-та минута резултатот беше 24-24. Последните 3 минути беа клучни, кога со звукот на сирената Стрмљан постигна гол за конечни 26-27 и големо славие на Охрид. Сега Вардар е прв со 50 бодови, Охрид е втор со 42 бодови, колку што има и Еврофарм Пелистер кој е трет, а пак Алкалоид е четврти со 40 бодови. Тиквеш е пети, кој што има 24 бодови, а на последното место во плейофот е Бутел со 22 бодови. Во однос на плейаутот, Прилеп е прв, кој има 28 бодови, Еврофарм Пелистер 2 е втор со 25 освоени бодови, трет е Пролет со 19 бодови, а Куманово оди по обезбедување на опстанокот како четврти со 13 освоени бодови. На претпоследното место е Струга со 7 бодови, која ќе игра и бараш за опстанок, а на дното е Радовиш без бодови и веќе се пакува за испаѓање во Прва лига.